Македонско црковно радио, Македонски глас, под покровителство на Македонската православна црква, раѓање на Пресвета Богородица во Стерлинг Хајтс, Мичиген. Почитувани, добар ден и добре дојдовте во емисијата Македонски глас на Македонското црквено радио. Јас сум Небојша Карапеовски и еве што ви подготвив за денес. Во Тетово со настава ќе почнат 991 прваче, а во средните училишта се запишани 1195 ученици. Заврши работата на фреско живописот во Тетовската соборна црква Свети Кирил и Методи. В недела архиерејска литургија на која ќе чиноначалствува архиепископот господин Стефан. Планинари на грб носеа стакла за да се обноват оштетените прозорци во кулата на Тито врв. Еве како е да се живее во Македонија. Имаш 24 часа, инаку се ќе лета во воздух. Браќа осумничени дека со оружје изнудиле повлекување на жалба за јавна набавка тендер. И сопругата на Адеми била донатор на ДУИ. Незината фирма донирала 30.000 евра на конто на партијата. А на самиот почеток да ја проследиме и 12-тата номера од проектот Македонијо во срцете носиме. Уживајте во песната "Послушајте патриоти". Словото го кажуваат ДНК и Наум Петревски. Послушајте, патриоти, да ви кажам словото на Ѓурѓовден бев затворен в црни темни занадани. Ѓурѓовден бев затворен в црни темни занадани. Во зандани бев предаден од проклети шпиони, од проклетите од проклетите шпиони, неразбрани трговци. Во зандани бев измачен, ниту вода, ниту лед, телото ми потемнело, долга риза до земја. Човечки правдини
da znaje mojta majka, grobot da mi iskopa, grobot da mi go iskopa, sprema jasno to sonce. Da mi go iskopa, sprema jasno to sonce. I na grobu da napiše, tu počiva mačeni. Marketing. Осигурителниот агент Винце Поповски и неговата компанија Custom Insurance ви гарантираат дека сите нивни клиенти се со индивидуални потреби за осигурување. Приоритетот на осигурителната компанија Custom Insurance е да обезбеди осигурување кое е специфично за секој еден од нивните клиенти. Во компанијата Custom Insurance, во собственост на нашиот сонародник Винце Поповски, нудат лично, бизнис како и животно осигурување. За детални информации јавете се на 586 731 3367 или пак посетете ги на 50551 Вен Дайк во Шелби Тауншип. Семејствата на Вуџек и Калкатера им служат на народот на Детройт веќе подолго од еден век. Нивната неспоредлива услуга искажува голема доверба која им ја искажуваат на генерации и генерации наред. Нивните две локации во Стерлинг Хајтс и во Шелби Тауншип пружаат благосклонен амбиент со кој ви пружаат длабоко и значајно искуство. Тие ви ветуваат дека вредноста за сите трошоци околу погребите е во околностите на вашиот буџет, додека планирате да оддадете почит на еден живот кој бескрајно и многу ви значи. Со вашите прашања јавете се на телефоните во канцелариите Стерлинг Хајтс 586 826 8550 или пак во канцелариите на Шелби Тауншип на 586 677 4000. Маркетинг. Заврши работата на фреско живописот во Тетовската соборна црква Свети Кирил и Методи. В недела ќе се одржи архиерејска литургија на која ќе чиноначалствува архиепископот господин Стефан. Неговото блаженство, архиепископот на Македонската православна црква, Охридска архиепископија, господин Стефан, в недела на 3 септември во Тетовскиот соборен храм Свети Кирил и Методи, ќе чиноначалствува на неделната архиерејска литургија по повод завршувањето на фреско живописот на целата внатрешност на Тетовската соборна црква. Од Тетовско-гостиварската епархија информираат дека покрај архиепископот на архиерејската литургија ќе учествува и Тетовско-гостиварскиот митрополит господин Јосиф и митрополитот Брегалнички господин Иларион.
tebe, sakam da ti vratam. Mene develi, 300 da me volat, 300 kumovi, crkva da me venčat, a той najbogat, prsten da mi daj, taka biduva, koga jeden mami, a той najbogat, prsten da mi daj, taka biduva, koga jeden mami. Aj, daj, silno po silno, svijete mi trubi, štom той ne saka, drug neka me ljubi. Aj, daj, silno po silno, koga ke mi trgne, oro svadbeno, od maka neka umre. Во рамки на општина Тетово во 12 основни училишта почна учебната година. Тя започнат 991 прваче, од кои 789 на албански наставен јазик и 185 на македонски наставен јазик. Прво оделенци се и 7 дечиња кои наставата ќе следат на турски наставен јазик. Минатата учебна година на 31. август 2022 секторот за јавни дејности имаше евидентирано 1033 првачиња. Општина Тетово е подготвена за новата 2023-2024 учебна година. Сите мерки се превземени учебната година да почне на 1 септември. Инфраструктурни зафати има зависно од можноста во сите училишта. Во споредба на учебната 2022-2023 година, прилично е иста бројката. Учебници се распределуваат по училиштата, иако е голема бројката на учебници што фалат во нашите училишта. Чекаме на 1 септември да видиме колку учебници ќе се распределат од страната на Министерството за образование и наука, за да имаме точна бројка на распределени учебници, информира Назми Даути, раководител на секторот. Настава во прва година во средното образование ќе започнат 1195 ученици. Минатата 2022-2023 година, на почетокот на школската година, имаше запишано околу 800 ученици. Знаев дека ти си за мене, не може па да не
me sakaš, sakaj me, za navek zemi me. Nema da žalam, nema da grešam, za tebe dušu imam se. Ako me sakaš, sakaj me, zemi duša, zemi se. Čovek vidi, otvori duša, jaz ke te poslušam. Čovek vidi, otvori duša, jaz ke te poslušam. Ako me sakaš, sakaj me, zemi duša, zemi se. Čovek vidi, otvori duša, jaz ke te poslušam. Čovek vidi, otvori duša, jaz ke te poslušam. Македонија. Македонија. Позицијата на Бугарија кон Македонија е многу јасна да се исполнат врските договорени и прифатени во јули 2022 година, изјави бугарската вице-премиерка и шефица на дипломатијата Марија Габриел. Бугарија ќе продолжи многу јасно да ја брани својата позиција, да подсетува дека стоиме зад исполнувањето на сите услови поврзани со компромисот од јули 2022 година. Јасно да се спротивставиме на обидите за лажни информации и дезинформации дека Бугарија има нови услови, а во меѓувреме јасно да обстоиме на нашиот јазик, култура и идентитет, рече Габриел во одговор на пратеничко прашање во Бугарското собрание. Таа на пратениците им порача дека Народното собрание на Бугарија може да продолжи да биде многу корисно, но не е во надлежност на ниту едно законодавно тело да се произнесува за вакви теми. Сакаме многу јасно да покажеме пред Македонија дека само кога ќе ги исполнат врските што сами се согласиле да ги исполнат, тогаш евроинтеграциите веќе нема да бидат сон, додаде Габриел. Прашана за предложената резолуција во Американскиот сенат, септември да се прогласи за месец на македонско-американското наследство во Соединетите Американски држави, таа рече дека Министерството за надворешни работи на Бугарија ќе направи се тоа да не се случи. Таа информираше дека Бугарското Министерство за надворешни работи уште од моментот кога дознало за поднесената резолуција превзело активности. Амбасадорот и генералниот конзул во Вашингтон веќе разговарале со тимот на сенатори кој ја предложил резолуцијата. Габриел кажа дека процедурата во Сенатот е започната, но тие ќе направат се што е можно да не биде донесена. Во јули годинава републиканскиот сенатор од Индијана Майк Брон представи резолуција во Американскиот сенат да се прогласи септември 2023 година за месец на македонско-американското наследство во Соединетите Американски држави, кога ќе се слават јазикот, историјата и културата на македонските американци. Во меѓувреме, гувернерката на Американската сојузна држава Мичиген, Гречен Витмер, веќе го прогласи септември оваа година за македонско-американско наследство. Витмер вели дека е важно да се истакне придонесот и културното влијание на македонските американци. Септември има значење за македонските американци, како што се наближува годишнината од Денот на независноста на Република Македонија, символизирајќи го патот на државата кон суверенитет и нејзините трајни врски со македонско-американската заедница, се вели во известувањето на гувернерката. Во него се посочува дека американците со македонско потекло придонесуваат за американската култура преку бизнис, спорт, уметност, политика, медицина, право, култура, кулинарски вештини и безброј други области. Кога свири гајдата,
Покрај веќе познатите тулумби, баклави и разни други сладкарски производи и секако највкусниот бурек во Америка, во Атко сега можете да се снабдите со разновидни вина од Македонија, од познатите винарии Бовин и Тиквеш. Во Атко секој ден има свежо печено јагнешко, а за викендите и прасечко печење на паунд. За вашите семејни прослави и други прилики можете се да порачате на телефон 586 739 6690. Врвна услуга и директна достава на нивните специјалитети до вашите домови. Вредните собственици на Атко со задоволство ќе ве услужат. Атко се наоѓа на 21-та милја и Хейс. Повелете во Атко. Звезди се кријат. Гробиштата Guardian Angel ви ја представуваат нивната православна градина каде се почитуваат православните традиции и ритуали. Сите гробови се свртени кон исток, а има голем простор за семејствата и фамилијата и кандила се дозволени преку целата година. Гробиштата Guardian Angel се лоцирани на само неколку минути од центарот на Рочестер. Придружете им се на вашите парохијани и посетете ги гробиштата Guardian Angel, каде детално ќе ве запознаат со рекламните цени кои се во тек до крајот на оваа година. За сите детални информации и состанок лично со вас, јавете се на 800 275 9574 во Guardian Angel Cemetery. Маркетинг. Што ми стопува, ти си ми моја сјајна звезда, пат што светлува. Ти си ми моје јасно сонце, душа што ми стопува. Ти си ми моја сјајна звезда, пат што светлува. Срце ми е полно и душава од твојата нашата љубов можат се да зборат и многу да ни завидат, но дури во нас двата огна горат, нема да не разделат. За нашата љубов можат се да зборат и многу да ни завидат, но дури во нас двата огна горат, нема да не разделат. Срце ми е полно и душава од твојата убавина, како мирис на город цвет, мене ме опива. Нема никој душо на овој
Македонија. Еве како изгледа да се живее во Македонија. Основното јавно обвинителство Скопје донесе наредба за спроведување истражна постапка против двајца браќа на возраст од 23 и 25 години, за кои постои основано сомнение дека како соизвршители сториле кривично дело изнуда. Како што соопшти јавното обвинителство со намера да прибават против имотна правна корист за правно лице од Визбегово, двајцата со сила и сериозна закана, но и со употреба на огнено оружје, присилиле една оштетена, одговорно лице во друга фирма да повлече поднесена жалба за одлука за избор на најповолна понуда за јавна набавка, тендер на училишен и друг мебел. На огласот за јавна набавка, објавен од едно скопско средно училиште, како најповолен понудувач била избрана фирма од Визбегово, пошто другата компанија вложила жалба на одлуката. На 22 август двајцата осумничени се појавиле во деловните простории на другото правно лице на улица Благоја Стевковски и од одговорната побарале да ја повлече жалбата. Во следните неколку дена се обидували и телефонски да ја убедат оштетената да ја повлече жалбата, но таа не им одговарала на повиците, информираат од јавното обвинителство. Оттаму дополнуваат дека на 29 август двајцата осумничени повторно дошле во конкурентската фирма, упатувајќи директна закана. Имаш 24 часа да ја повлечеш жалбата, инаку се ова ќе лета во воздух. Оштетената побарала од нив да ги напуштат просториите и им кажала дека ќе повика полиција, на што тие продолжиле да се закануваат. Едниот од осумничените браќа извадил пиштол, го репетирал и го вперил во слабината на оштетената, а со другата рака ја фатил за вратот. Си заминале со нови закани дека повторно ќе се вратат, пошто на 30 август оштетеното правно лице ја повлекло изјавената жалба на одлуката. Основаното сомнение за стореното кривично дело е подкрепено со повеќе докази, меѓу кои и видеозапис од безбедносните камери во оштетената фирма. Бидејќи постојат околности кои укажуваат од бегство, можните осумничени да влијаат врз сведоците и оштетените, но и да го повторат делото, јавниот обвинител до судијата на претходна постапка од Основниот кривичен суд Скопје достави предлог за определување мерка притвор за двајцата соизвршители, се вели во соопштението. Насред село големо, извор вода студена, до водата студена, права свадба голема, еве ја невестата, орото го заигра.
Арбе Адеми, сопруга на Елмедин Адеми од фирмата Евровија, е исто така меѓу најголемите донори на политичката партија ДУИ преку нејзината фирма Viacom, која е дел од групацијата на Евровија, пренесуваат повеќе медиуми во Македонија. Неофицијално Viacom лани и донирала 1,8 милиони денари на партијата, исто толку и Евровија, додека Елмедин Адеми лично донирал 2,5 милиони денари, сума повисока од законскиот минимум за донации на партии од физичко лице. Министерството за надворешни работи ја достави документацијата за тендерот кој крена прашина во јавноста поради можното кршење на одредбата од Законот за финансирање на политички партии. Имено Евровија ја доби задачата за преуредување на спортската сала Борис Трајковски за настан на ОПСЕ, што треба да се одржи годинава. За таа цел Евровија треба да добие 1,5 милиони евра. Министерот за надворешни работи Бујар Османи неодамна рече дека од медиумите дознал дека Елмедин Адеми е донор на политичката партија во која тој е член. Во медиумите осамна фотографија од Адеми со највисокото раководство на ДУИ. Тој јавно негираше дека бил донатор, а побара извинување од медиумите. Во извештајот на ДУИ, доставен до Управата за јавни приходи, Евровија е на списокот меѓу партиските донори. Државната комисија за спречување на корупција најави дека ќе отвори предмет во врска со овој случај. мене стоиш, една рака жолдици ми броиш, злато свила се пред мене ставаш, твоја да сум се на свето даваш, злато свила се пред мене ставаш, твоја да сум животот го даваш. Трубачи млади, трубачи, само нека свират. Мераци пусти, мераци, веќе не се кријат. Трубачи млади, трубачи, само нека свират. Мераци пусти, мераци, веќе не се кријат. Пред мене стоиш и со љубов небото го боиш, сјајни звезди од него крадеш, твоја да сум се на свет ке дадеш. Сјајни звезди од него крадеш, твоја да сум се на свет ке дадеш. Трубачи млади, трубачи, само нека свират. Мераци пусти, мераци, веќе не се кријат. Трубачи млади, трубачи, само нека свират. Мераци пусти, мераци, веќе не се кријат.
se krijat. Trubači, mladi trubači, samo neka svirat. Meraci, pusti meraci, veke ne se krijat. Trubači neka svirat. Marketing. Maxis Deli е продавница која ја има лидерската позиција во производство, дистрибуција и продажба на домашни производи. Основна дејност на Maxis Deli е продажба на секојдневно печен тазе бурек, колачи и торти, како и тазе печен лед. Сите ваши наручки пласирајте ги на телефон 586 978 1121. Во Maxis Deli можете да се снабдите со разни видови кафе, сирења, кашкавал, сувомеснати производи, маслинки, туршија, ајвар, лутеница, како и со домашни и странски, алкохолни и безалкохолни пијалоци. Исто така Maxis Deli ги продава своите приватни заштитни знаци Maxis Meats, Градина и Сонце. Maxis Deli се наоѓа на 4160 15-та милја во Стерлинг Хајтс, еден блок источно од Рајан. Работното време е од понеделник до сабота, од 9 часот наутро до 9 часот навечер и во недела од 9 часот наутро до 6 часот попладне. Повелете во Maxis Deli. Животот е исполнет со можности со кои можеме некому да покажеме дека го сакаме. Една од тие можности е погребот или поменот. Еден ваков чин ги прославува изборите што некој ги направил во неговиот живот, како и врските кои ги споделил со луѓето, а со тоа ги чествува и спомените на вашите блиски. За сите детали околу погребите и прославувањето на нечиј живот, јавете се на 586 997 3838 во Менџук Funeral Home, што се наоѓа на 18-та милја и Рајан. Маркетинг. Pomejani drugi ženi, trčaš kako ulav. Džabe ti se kolipari, džabe što si ubav. Misliš deka može taka, vrti suči pak na vrata. Nema veke koj da ti otvori. Ne se čudi, ubavoni beše projde se, ga čekam. Što je moje kesi dojde, ne se čudi. Se ga čekam, što je moje pjesni dojde. Otkako te nema, samo pozdravi mi praćaš, doma ne se vraćaš. Misliš deka može taka, vrti suči pak na vrata. Nema veke koj da ti otvori. Ne se čudi, ubavoni beše projde se, ga čekam. Što je moje kesi dojde.
čekam, što moje pjesni dojde. Планинари на грб носеа плексиглас стакла и ги обновуваа уништените прозорци на планинарската кула на Титоврв на 2747 метри надморска височина. Ова обнова следува откако кулата во периодот помеѓу 8 и 18 декември 2022 година беше вандализирана, при што беа оштетени сите прозорци кои беа скршени со употреба на чекани, а сторителите имаа направено и друга штета во внатрешноста на објектот. Во акцијата овој викенд учествувале вкупно 11 планинари, 8 планинари од планинарскиот клуб Аргентус Монт, по еден планинар од планинарскиот клуб X20 Скопје, од планинарскиот клуб Тетово и од планинарскиот клуб Копанки од Битола. 12 пластични стакла се обезбедени со донација на Назиф Изаири од Боговиње, со теренско возило на планинарот Али Ислами од планинарскиот клуб Тетово. Стаклата се однесоа од градот до котата 2445 метри надморска височина. Потоа оттаму до врвот ги носевме на грб. Трошоци за други материјали, алати, штрафови, надомест за гориво се од Федерацијата за планинарски спортови, информираше Зија Јонузовски, секретар во планинарскиот клуб Аргентус Монт. Планинарите по носење на материјалите сами ги поставиле стаклата на прозорците. Извршена е санација и на дел од рамовите од прозорците, како и други поправки низ кулата. Поставивме 11 стакла на прозорците, едно остана како резерва. Сега се санирани последиците од вандализмот. Искршените делови од патосот на вториот кат се заменети со нова шпер табла и се поставени нови алуминиумски фолии. Успешно е поправена и една метална клупа и ставена во употреба, додека една метална клупа и метална маса се целосно оштетени и не можат да се поправат. Со претходни акции сите отпадоци од вандализмот се очистени. Преостанува со следни акции да се очистат опожарените и зачадени ѕидови со специјални средства, потенцира Зија Јонузовски. Планинарите апелираат во иднина да не се оштетува кулата, да не се пишуваат графити, затоа што веќе е препознатлив објект кај планинарите од цела Европа и се повеќе е користен за засолнување и престој. Планинарската кула на Титоврв од 2021 година по реновирањето е внесена во Европската електронска мапа на планинарски заслони и лесно се наоѓа преку современите мобилни апликации. Планинарите од планинарскиот клуб Аргентус Монт од 2016 година постојано работаат на обновување на планинарската кула на Титоврв.
gradovi. Begaj, begaj, begaj ti od mene, čovek su što srce ke ti zeme. Begaj ženo s očina crna, tvoj su muli trajnog ta crna. Begaj, begaj, begaj ti so vreme, rani zori vetrotke me zeme. Begaj ženo s lice od svila, žeškala masum za tvojite krilja. Tvoj su muli trajnog ta crna. Begaj, begaj, begaj ti so vreme, rani zori vetrotke me zeme. Почитувани, тоа би било се во ова издание на емисијата Македонски глас на Македонското црковно радио. За крај, во катчето за младите, приказната Девојчето со златни стапалки. Ви посакувам пријатен ден. Си биле кај што си биле еден цар и царица. Царот многу години немал деца. Царицата се молела, колела и на Господ му велела: ако имам деца, првото ќе ти го дадам со аманет. Господ сполај му слушнал како се молела жената. Еднаш жената му рекла на мажот: појди негде, мажу, белки ќе најдеш чаре за да имаме деца. И овој тргна. Зел со себе се што треба. Шатор, ова, она, и тргнал од град во град. И стасал кај некој чаир и седнал. Господ сполај му дошол таму и му рекол: каде си тргнал, синко? Ами тргнав, рекол мажот, се што знае земјата и Господ нека знае, да барам чаре за да имаме деца со жената. Врати се дома, му рекол Господ, и ќе имаш деца. И мажот се вратил дома, а жената набрзо затруднела. По некое време родила чупе. Пораснало чупето, стасало на 7 години. Почнало на школу да оди. Но она што на Господа му е ветено, мора да му се даде. А Господ му рекол на чупето: слушај, чупе, да и кажеш на мајка ти дека она што ми го вети како аманет, нека ми го даде. Чупето си отишло дома, но заборавило да и каже на мајка си. Утредента Господ пак му го рекол истото на чупето, а тоа пак заборавило дома да каже. Третиот ден Господ му рекол: еве ти едно јаболко. Кога ќе го јадеш јаболкото, ќе ти текне што да и кажеш на мајка ти. Го зело чупето јаболкото и си отишло дома. Го извадило јаболкото да го јаде и се сетило: мајко, знаеш што? Што е, чедо? Еден човек ме среќава 3 дена и ми вели аманетот да си го дадеш. Што аманет е тоа? Не знам, рекла мајката и почнала да плаче. Се расплакало и чупето, а плачел и таткото. Утредента го подготвила чупето за на школу и му рекла: слушај вам, кога ќе го сретнеш човекот, речи му дека мајка ми ти го дава аманетот. Така ќе му речеш и ништо друго. Тргнало тоа на школу и го сретнала човекот. Што ти рече мајка ти? Ја прашал. Мајка ми вели дека ти го дава аманетот. Тогаш Господ и рекол: ајде со мене.
Каде ќе ме носиш? Таму кај што само Господ носи. А Господ си мислил вака. Оваа жена и овој човек со сета душа го даваат аманетот, ама ние нема да му го земеме, туку ќе го вратиме. Оти едно дете име. Но мора на чупето да му дадеме нешто. Кај Господа го благословувале. Една рекла, да знае, да учи и да биде умно. Друга вели, ако е умно, ама да биде и убаво. Првата пак рекла, нека е умно и убаво, ама и да ги слуша родителите. А третата рекла, кај што ќе оди, се златни стапалки да остава и богато да биде. И потоа го вратиле назад. И чупето пак си пошло на школа, а оттаму дома. А мајка му кога го видела, од радост почнала да плаче и да го гушка. Се врати дома, чедо. Се вратив, мајко. Да знаеш на какво филен место сум била. Вака и вака ми рекоа. И се и раскажало на мајка си. А мајка му не можела да се изначуди. А и сите што го виделе се чуделе зашто она му кај што ќе поминело, златни стапалки по него останувале. И чупето стана мома, лична и убава, а и богата. За татка си и мајка си голем сарај направи и многу ги гледаше. Македонско црковно радио, Македонски глас. Под покровителство на Македонската православна црква. Раѓање на Пресвета Богородица во Стерлинг Хајтс, Мичиген.